Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ од Штип по повод вчерашниот ден, Меѓународниот ден за заштита на животната средина, денеска спроведоа екоакција. Со садење цвеќе допринесоа за разубавување на општината. Свесни сме дека ангажирањето на граѓаните е неопходно за да се зачува животната средина, бидејќи и покрај сите напори што ги прават јавните претпријатија кои што се задолжени за тоа, секогаш граѓаните се добредојдени, мислам, кога ќе дадат свој придонес во работата. Со тоа што ќе посадиме еве цвеќе на овој дел овде во нашиот град, сметаме дека ќе придонесеме и ќе се разубави, ќе биде, значи, поубаво, посимпатично за сите оние кои што доаѓаат и го посетуваат нашиот град. Јавното претпријатие Истар ја поздравуваат ваквата активност на Унијата на жени, кои воедно беа дел од денешното садење на цветен насад. Денес ќе бидат посадени три врста на цвеќиња, кои цвеќиња издржуваат на повисоки температури и така да за многу кратко време со одржување од наша страна ќе имаме еден прекрасен цветен насад кој ќе биде за сите граѓани на град Штип. Надлежните од јавното претпријатие Истар апелираат до сите граѓани на Штип кои сакаат да се вклучат во активностите за хортикултурно уредување на градот, за зачувување на природата и за збогатување на парковите површини, да ги пренесат нивните идеи, а со нивна соработка ќе бидат реализирани.